Почитувани гледачи, како што веќе сами забележувате, екипата на Протол се наоѓа во Злетово, пред подрачното основно училиште Кирил и Методи, место каде што се собираат сите маски кои што годинава ќе учествуваат на Злетовскиот маскен бал, кој што за неколку минути ќе се одржи во спортската сала Илинден 1903 во Злетово. Позади мене ги гледате маските кои што ќе бидат дел од годинешниот Злетовски маскен бал. Тие се тука, ќе поразговараме со дел од учесниците, а веднаш потоа тие ќе поминат низ злетовските улици и ќе пристигнат во спортската сала Илинден 1903, место каде што ќе се презентираат. Уживајте во прекрасните кадри кои што ги направи нашата камера. Еве се наоѓам во дефилето, кое што за неколку минути стартува овде од подрачното основно училиште Кирил и Методи од Злетово и ќе се упати низ злетовските улици. До мене се наоѓа една прекрасна креација. Здраво, кажи ни како се викаш ти? Јас се викам Исидора. Исидора, кое одделение си? Четврто Е1. Прекрасна маска. Гледам овде кој ја подготви и што е ова? Ние сме Тик-так и Рубикови коцки. Ментор ни е Даниела Гичевска, нашата класна. Да, вашата класна. Кој ви помага околу костимите? Родителите и наставничка. Како се вика точно вашата маска, рече? Рубикови коцки. Рубикови коцки, колку ученици има во маската? 15. 15. Океј, се гледаме. Еве уште една прекрасна маска која што е дел од Злетовскиот маскен бал. Здраво, кажи ни како се викаш ти? Јас се викам Божидар. Божидар, во кое одделение си? Пето. Пето одделение, позади тебе се учесниците кои што се дел од маската. Како се вика маската, накратко представи ни ја. Нашата маска се вика Уна Палома Бланка. Ние сме еден син голуб, голуб на мирот и ние сакаме да посакаме во светот мир, да нема војни. Да нема војни, се надам дека ќе нема војни. Што очекувате, прва, втора, трета награда? Прва. Прва. Со среќа, чао. Еден прекрасен готвач гледам овде во Злетово, кажи ни како се викаш ти? Звездан Благоевски. Звездан, каква е ова маска? Убава. Да? Се надеваме дека ќе земеме прво место. Вау, одлично. И? Ние сме здрава храна за детство без мана. Колку ученици, кое одделение е ова? Ние сме трето одделение, 20 ученици. Од каде се роди инспирацијата за оваа маска, идејата? Јас ја кажав на наставничките и таа ми кажа дека ова може да Рече дека е одлична и таа маска ја направивте. Колку време се подготвувавте, ви помагаше некој друг освен вие? Да. Кој? Мајките, наставничките, околу две недели, три. Околу две недели се подготвувавте. Одлично, со среќа. Чао. Еве, почитувани гледачи, како што забележувате, дефилето на маските кои што се дел од Злетовскиот маскен бал 2024 година, полека тргна од подрачното основно училиште Кирил и Методи од Злетово, ќе се упатат низ неколку улици овде во Злетово и ќе пристигнат во спортската сала Илинден 1903, место каде што ќе се презентираат.